بسم الله الرحمن الرحيم. Temata glasi da se čuvame od lošo mislenje, od negativnih mislenja kod našite braća muslimani. Vidjeći, postoji jedna mudrost koja glasi: vnimavaj na svoje to mislenje. Vidjeći, od mislenje će premine na govor, pa vnimavaj na govorot će premine vo delo, vnimavaj na deloto će postane navika. Pa koja će postane navika, toga će mnogo teško da čovjekot se otkaže i go otvrli toa negativne svojstvo. Pa zatoa, gospodarot Allah azza wa jalla vo suratu Hujurat, poglavje vo Kur'an koje se smeta za najvozvišeno poglavje koje gi regulira, koje gi rešava mnogo međusebni problemi koji nastanuvaat među muslimanite. Pa vozvišeniot Allah subhanahu wa ta'ala veli: ja eju alladhina amanu jtanibu kathira min adhan. O vernici, ovi koji ste poverovali vo Allah i vo njegovijot pejgamber, jtanibu kathira min adhan, izbegnuvajte mnogo somneži, izbegnuvajte mnogo pretpostavki, mnogo negativni mislenja. In ne bava vonni ismun, na vistina nekoji mislenja se gref. Potoa prodolžuva subhanahu wa ta'ala i veli: wala teđesesu, i nemoj da se špionirate. Wala jehta ba'dukum ba'da, i nemoj da se ozboruvate jedan na drug. Зарем посакувате да го јадете мртвото месо на својот брат? А колку е тоа одвратно! Плашете се од Аллах. Навистина Аллах е оној кој го прима покаянието и оној кој е милостив. Зошто е важно, драги браќа и почитувани сестри, да зборуваме за оваа тема? Бидејќи шејтанот со неговото весвесе, со неговото шепотење, често пати кај нас вметнува негативно мислење кон нашите браќа, кон нашите пријатели, и потоа врз основа на тоа мислење ние ги градиме нашите односи или ги раскинуваме нашите братски и меѓусебни односи. И затоа е потребно уште на почеток да му ја затвориме таа врата на шејтанот, имаме лошо мислење за нашите браќа муслимани. Пејгамбер со сене вели: и јакум вазан, чувајте се од предпоставки, чувајте се од лоши мислења за вашите браќи. Бидејќи предпоставките и мислењата кон другите често пати се лажен говор, често пати се неосновани. Ќе ви споменем само еден пример од секојдневие кој се наведува како поука за нас да земеме. Биле 20 браќа, едниот брат паднал на мака, неговото девојче го однесол во болница поради некој здравствен проблем. Кога отишел во болница, кога видел дека му фалат пари, му биле потребни 100 евра, па во тој момент го бара на мобилен телефон неговиот брат и му вели: брат, итно ми требаат 100 евра, се наоѓам во таа и таа болница. Брат му вели веднаш, потврдно му одговара дека веднаш ќе дојде и ќе му донесе 100 евра. После неколку минути, братот кој се наоѓа во болница му врти на телефон, неговиот телефон недостапен. И веднаш, шејтанот со неговото весвесе, со неговото шепотење и уфрлување на негативни и лоши мисли, човекот вели: каков брат е овој? Кога му побарав пари, рече да, а сега него крева телефон. И после повас половина час, доаѓа овој негов брат и му носи 100 евра. Вели: брат, зошто не ми креваш телефон? Кога те барам? Рече: брат, кога ти ми побара мене 100 евра, јас нема во джеб 100 евра. Па морав да го продадам мојот телефон и да извадам картичката, сим картичката од телефон, па да земам пари, и затоа не бев достапен. Додека во тоа време овој брат, замислете колку негативни мисли, замислете колку негативни мисли
ще потенја од шејтанот му дојде за неговиот брат. Затоа да не ги градиме нашите односи на предпоставки и на лоши мислења кон нашите браќа. Вели имам Шафи, рахимеуллах, мен ераде е јухтеме лехо бил хайр, фел јухсин занне. Ел хайр бил нас. Кој сака да има на крајот од својот живот добра завршница, нека има добро мислење, нека има добро мислење за луѓето. Пренесува имам Тирмизи, имам Ахмед, во хадис кој има слабост. Меѓутоа, улемата го споменува, бидејќи има сахихул маана, има добро значење и прифатено значење од многу други верски текстови. Рекол Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам, инна хусна ванне билла мин хусни л'ибаде. Од доброто мислење спрема Аллах е знак на добар ибадет кон Аллах за ваджалле. Погледнете, да човекот има добро мислење за Аллах е знак дека има добар ибадет. Значи, ибадет се смета и добро мислење за Господарот Аллах Азза ва Джалле. И затоа Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллем, во хадис кој е потврден и автентичен, која слушна дека еден човек се наоѓа на смртна постела, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллем го посети, Аллаховиот пратеник го посети на овој човек кој беше на смртна постела, па му вели, кејфе те джидук, како си? Како се чувствуваш? Рече, ја Расул Аллах, арджу рахмет Аллах, у ахафу дунуби. Рече, Аллах пејгамбере, се надевам во Аллаховата милост, а се плашам од моите гревови. Се надевам во Аллаховата милост, а се плашам од моите гревови. Па Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллем, Аллаховиот пратеник са саллем вели, оноја, она во што се надеваш, а так Аллах. Она во што се надеваш, Аллах ќе ти даде. Се надеваш во Аллахова милост, Аллах ќе ти даде милост. А она што се плашиш од гревови, Аллах ќе те сочува од казната во џехеннем. И затоа